Пониски цени и поквалитетни услуги. Граѓаните со оптимизам го очекуваат влезот на третиот мобилен оператор на македонскиот пазар. Дел од нив веруваат дека зголемената конкуренција конечно ќе донесе подобри услови, побрз интернет и поголем избор на пакети, додека други се песимисти, но сепак очекуваат позитивни промени во секојдневното користење на мобилните услуги. Би требало да биде поквалитетно, поконкурентно. Услугите подобри треба да бидат. Поевтини цени, поатрактивни услуги. Мислам дека нема да донесе пониски цени, пошто монополи и такви работи. Мислам дека цените би можеле да се намалат. И подобри услуги. Зголемен интернет. Сигурно нешто подобро треба да биде. Прифатливи се и овие што ги имаме сега. Ако бидат поповолни, уште подобро. Па подобрување на ситуацијата во секој случај. Све што е ново, поубаво е. Со влезот на нов оператор ќе се постигнат повеќе бенефити. Државата ќе добие пари бидејќи лиценците се плаќаат, а ќе има нови инвестиции во телекомуникациската мрежа. Споредбено со земјите од регионот, досега само Македонија и Албанија имаа по два оператора. Она што е позитивно е дека кај нас сепак влегува нова конкуренција, која треба да донесе подобрување на услугите и намалување на цените. Дека е потребен нов оператор на пазарот потенцираше и вицепремиерот и министер за транспорт Александар Николовски. Тој смета дека со влезот на третиот мобилен оператор конечно граѓаните ќе имаат избор на подобри услуги и пониски цени.